Субвенции за вработување по етничка основа сепак ќе има и тоа од наредната година, потврди министерот за економија. Бектеши вели, тоа што стоело во владината програма требало и да се оствари, и тие тоа и ќе го направеле. Министерот конечно потврди дека мерката ќе се реализира. Приватните фирми раководени од македонци ќе добивале субвенции за да вработат албанци и припадници од други етнички заедници. Бектеши уверува дека нема несогласување во владата по ова прашање. Не значи дека само албанци, турци или македонци се вработат во некоја одредена компанија. Тоа ќе биде направено на инклузивен начин и граѓаните да се доближат што повеќе. Ова мерка ќе се реализира пошто тоа е обврска што произлегува од владината програма што е усвоена во Собранието на Северна Македонија. За разлика од Бектеши, вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики рече дека е неблагодарно државните пари да се делат по етничка основа. Дали навистина на едно болно дете, ќе треба да кажеме дали тоа болно дете е по етничка припадност албанец, турчин или македонец, па така да ги даваме по клуч. Премиерот Заев излезе со променен став за само неколку недели. Откако на крајот на август упорно негираше дека такво нешто воопшто стои во владината програма, пред неколку дена се обиде да ја релативизира мерката и кажа дека субвенции ќе има и за вработување на македонци во Тетово и Гостивар. Нема таков дел во владата. Имате дел кој што зборува за равномерниот развој. Дефинитивно, кажувам, субвенции ќе има за сите етнички заедници, за сите иницијативи. Регионалниот пристап ќе продолжи. Во меѓувреме првиот вице-премиер Артан Грубина големо се пофали со оваа мерка како голем успех на ДУИ. Не му било јасно зошто се кренала толкава врева во јавноста околу ова прашање.